Апсурдно е да очекуваме дека сакаме повеќе деца во повеќе сиромаштија. И самата изјава на Мицковски, која што одново и одново ја повторува без навистина да се подпре на креирање на политики кои што би овозможиле некаква подобра реалност за сите нас, укажува дека создава уште поголемо отуѓување и поделба. Македонија секогаш е на штрек. Бизнисот во Македонија секогаш е на штрек, затоа што не знаете утре што ќе се случи. Трошоците што ги прави јавната администрација се големи и го оптеретуваат и буџетот, а и нашите плаќања кон државата. Но нема да може да демонстрира триумфализам ДУИ доколку не ги освои градоначалничките места во водечките општини, пред се оние со најголема символика. Урбаниот хаос се пресликува и во хаос на животот. За европски град ни треба многу време, години се во прашање. За заличи на европски град. Но, за да почне да заличува, да се почувствува, граѓаните да почувствуваат дека е сменет правецот, насоката на движење, за тоа потребна е една година. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.